Има една длапка на автопатот Е75. Тоа е после Велес, на едно 15 километра од Велес, кај Дади Петро. Ама у правец на градско, кога се оди натака. Има еден мал надвозник и таа длапката таму е 50 години. Тито се сопнал и направил длапка и од тогаш па навака никој ја нема чепнато. Еве една замолница, 5 години поред у емисија ја зборам длапката, дај средете ја длапката. Се испотепаа луѓе, искршија амортизери, искршија колите, така натака и така натака. И многу е небезбедна. Улетан си, мораш да кочиш, па ако некој не знае зашто кочиш, Те соберат. Ќе те соберат. Значи, дај направете ја длапката, луѓе, не сте нормални. Значи, 50 метри асфалт. Малце да се запролети, ќе идам со мотор од лице место, ќе му ѕвонам на Коци у лајв. И ќе му ја снимам длапката и да гледа Па може народ. ќе да возиш. Еве, апел За инат, да ја направи. Абе, Оди ми аферим, цела нека ја направи. Ама да знаеш дека ако не ја направи до тогаш, ја таму у лајв ќе се пуштам и у лајв ќе му ѕвонам у живо.